Ете! Мокре. Кажи, чорбаџи. Дај уште по една ракија со чорбаџијава да се напие. Абе, Мокре, те гледам од прееска. И сѐ се умам да те прашам. Прашај, чорбаџи, прашај. Од Мокриово ли си, али од Мокрино? Од Мокрино. Мокрино. А, Мокринче дете си, значи. Е, многу вредно е. Ај, донеси по една ракија. А мезе? И мезе. Ај, донеси и мезе. А, така. Чорбаџи, ај за мене една ракија икаде, ајде. Ајде, уште една донеси, нека. Три. Така. Уште една? А, уште една. Ај, па после јас ќе ве честам вас по една, ајде. Сполај ти, не треба. Честење не ни треба. Е, оти не ќе те од мене. Ај, гледај си ја масата таму и пиј си ја ракијата. Е, муабет си имаме. По една, бе, и од мене да се напиете, шо толку, не треба, фала ти. Муабет си имаме со чорбаџијава. Добро, ај. Чорбаџи. Е? Ама ти честиш. Ај, тури бе ти една. Јако де. Оти, види, ти како шо велиш, за тебе късметот му е работи. Ти не се мачиш многу. Ај, на здравје. На здравје. Така е, пријателе. Късметот ми работи. Некое време одамна јас бев сиромав човек, додека късметот не ми проработи. Абе, те гледам, да ти кажам право, абе, водата стои, ти не стоиш. Е. Сѐ на нога си, работиш ваму, работиш таму. Ами ако работи късметот твој, па седни ти малку, одмори. Не, не, късметот мој ме тера да работам. Не ме остава да седнем, чунки убаво ми заваќа. А? Јас пак си велев, ти има останато од татка ти, од татко ти Ристо. Не, татко ми Ристо ти не го думаш. А. Сиромав човек беше. Сиромав. Да, и тој како мене беше сиромав. Късметот му работеше на чичко ми Лазар, ако го думаш. А, го думам, така беше голем, голем бабачко. Човек беше. Го знам. Ама мене сега во последно време почна късметот да ми работи. И како бе, пријателе, порано не ти работел късметот, а сега ти работи? Оти тогаш не се зафати со некоја трговија, така, па да ти тргни работа. Тогаш, пријателе, зашто да се заватев, сѐ се сушеше. Чунки късметот не ми работеше. Аман, бре. И како бе тоа? И ти тоа не ми влегува во главата, тогаш ти работело, па не ти работело. Не, не ми работеше тогаш. Да, де, тогаш не ти работеше, сега ти работи. Е, како тоа не? А, бе, пријателе, долга приказка е таа. Ајде. Виж, јас ќе ти раскажам за тоа, како почна късметот да ми работи. А ти сакаш верувај, сакаш не верувај. Ајде, на здравје сега. Па слушај. Ајде. Полека, полека, дај другото. Е, така. Леле. Мамо, јас сакам ново елече. Ој, милна мајка, ново елече, а? Ќе го закрпиме ова. О, дај, дај ти. Мамо, јас сакам нови опинци, ми се гледаат прстите на снегот, смрзнав. Ти се гледаат прстињата? Да. О. Смрзнав на снегот. Смрзнал на снегот, убав тој. Ти? Мамо, јас сакам се. Ти сакаш се. Сите ми се смеат, мајко. Јас знам. Знам што да правиме, таква ви била среќата, и вашата, и мојата, и на татко ти. Ај, ај, спијте сега, па ќе видиме утре. Ајде, покријте се. Так, так, так. Ги легна децата? Ги легнав. Ех. Еј, пусти късмет наш, на стари години дечиња, и тоа ко џамити. А късметот не работи, па не работи. Ете, чаушо наш Денко на стари години, куп дечиња, ама късметот му работи. Нешто Дечината бараат, а? Бараат, Севезден, бараат, не е прв пат. Си бараат. Она малечконо, еле че, мајко, да ми купиш. Она другоно опинци, вели, прстите ми смрзнаа, ми се гледаат, на снегов смрзнав, ми вели. А девојчето, знаеш? Мамо, сакам се. А големиот, да ти кажам, се срами. Сите ни се смеат, мајко, вели. А момче е веќе и му се смеат, да знаеш. Е, и мене секој ден купи, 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 куп, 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 што да купам? Од каде да купам? Пусти, късмет не работи. Е, не работи, де, само твојот късмет не работи, на сите им работи, тебе не ти работи. Абе, се ваќам за работа, ама. Се ваќаш, знам. Таков ти е късметот, те знам. А бре, злато и сребро да фатиш, камен и дрво ќе се стори. Што да им кажам на дечињата? Како да им кажам? Ајде, кажи, што да им кажам? Кога ќе им купиш? Ги лажам, ги лажам, Севезден, не може. Виж, јас им велев за Божиќ ќе ви купам. За Божиќ. Им велеше, ама ете, не извадив пара. Сеа, вака јас велам да направиме. Ти сеа ќе ме слушаш и немој да ми препраш. Јас велам вака. Сети ки Божиќ дојде, в црква треба да се оди. Е, треба. Светот да не ни се смее, барем јас в црква мора да одам. Па си велам, ете, со аргатлук, некоја пара имам. Барем за мене едни нови опинци да си земам. А? Знам, знам, и мене ме боли душата за дечињата. Колку и тебе што те боли душата. Ама кога немам што да правам. Барем јас да си земам едни опинци, да влезам в црква, светот да ме види. Ама, што ќе... Вака ти ќе им кажеш. Кога ќе се вратам јас од чаршија утре со опинците, залажи ги ти некако. Легни ги, нека преспијат да не ме видат со опинците. А сетне јас може да ги сокријам, а може и да не ги носам. А ако ме видат пак со опинци... Ма тоа не е еден ден, не се два дена да ги криеш, ќе те видат кога и да е, што ќе им кажеш. Па вака, ко досега што правевме. Ќе им речам, ќе ви купам за Великден. Леле. А? За Великден, а? Добро, добро. Кажи им така, кажи им. И мисли, уште од сега мисли што ќе им кажеш тогаш и како ќе ги лажеш. И белки ќе ватам некоја пара повеќе. Белки късметот ќе ми проработи. О, е така, убави нови опинци, да си ги сокрием тука, во дупката, а сетне ќе си ги облечам за в црква. Да не ме видат децата. А? О, уф. А, така, мерак. Дај, обуј новите, јас ќе ти однесам старите. Добро. Дај, дај бргу, бргу, да не дојдат децата. Е! Што? Што е ова? Што е ова? Ова се нови опинци, вакви си ги купил? Што е ова? Леле. Е, пусти, пусти мој късмет, мори домаќинке. Ами, глувците ги изеле. Вчера ги стаив. Ете, глувците ги изеле. Леле. Со што ќе одам сега в црква, мој? И ако си рекол дека немаш късмет, е вистина, немаш късмет и немаш. Со што, мори, да одам в црква, да ми кажеш? Како што сега и децата боси и ти бос, оти ги купи кога знаеш дека си несреќен, дека ти немаш среќа да и носиш, со што ќе оди в црква? Ај, ај. Бос ќе одиш, со старите ќе одиш, како знаеш ќе одиш, на ѓаволот ќефот нема да му го правиш. Арно велиш. Арно. На ѓаволот ќео не му го правам. Со старите ќе си одам. Ајде, земи, земи, ајде, ајде. Леле, душа ме боли. И мене, но, ја. Каков късмет, моли. стварно што те видов на време. Знаеш, од кога те чекам да дојдеш, да те вратам, да не влегуваш. А си мислев цело утро што да направам за ручек денеска. Си мислам, нема што да отидеш да купиш од таа на зелје троа, а? Е, па нели, кај зелје сега, нели заврши зелјето? Заврши, што заврши, и на кој му заврши. И има уште од есенското. Не е како нашето што се исуши, како што си се живо не се исуши. Е, да. Ќе одиш да земеш. Бафчанџија си ја траен, ќе одам, ќе одам, ајде. Немој многу гроши да даваш, малку. Добро, купи, добро, имам тро, ајде. Ори, што сум будала да одам до Трајана, да си дам грошеите за зелјето, кога попат видов останало зелје под снегот, се гледаше. А си се вратам јас тоа зелје да си го соберам, па грошчето нека ми остани. Ево ти, бре, ќерата. Оти го кинеш зелето. Што ти чини, бре? Што ти крој та го кинеш? Што ти е па тебе, хајле, бре? Што те, нема да те клам ча на кефот мој? Што сакам ќе правам. А ча, нема да ме клаеш на кефот твој. Не, па. Е, па што ми е така? Ќе те отепам, бре. Ќе те отепам. Абе, зошто да ме отепаш, бре? Е, така. Зошто да ме отепаш? Што мака си видел ти? Оти така, оти немам късмет, бре. Што мајка бараше да ми го киниш зелето, бре? Чекај, бе, не знаев дека е твое. Чекај, бе, полека, како не ти е жал, бе, чорбаџија и крев, толкав човек мене да ме давиш, да ме тепаш, бе, а? Абе, барем од тебе ќе се омрза, бе. Чекај, полека. Мал, бе, ко късметот мој што е мал, бе. Абе, чекај, бе, чорбаџија. Што е, бе? Голема грешка ќе направиш. Ќе си го тепаш късметот. Јас сум ти тој, јас. А ти си? Јас. Ами од кога те барам, бе? Ја ќе те уда, бре, ќе те заколам, бре, еј! Чекај, бре, чекај, чорбаџија, немој да ме давиш. Немој, јас досега се арно ти праев, оти така? Како арно, бре? Јас напред одам и си работам, а ти по мене одиш и ми растураш, бре. Е, па шо ми е таква работата, еве, од денеска око на око нема да клам, се ќе правам да ти биде од арно по арно. Мораш да ми веруваш, чорбаџија. Еве, еве, ќе ти дадам нешто. Што? Ќе ти дадам, еве, држи, ќе ти дадам алтанче. Еве го, алтанчето, чорбаџи, земи си го и арчи со него колку сакаш. Се што ти сака душа да си купиш, и за дома, и за тебе, и за децата, и за жената. И кога ќе се вратиш дома, алтанчето пак ќе ти биди во кесето. Така велиш, а? Така. Е, ај, да не те давам и да не те колам. Да те пуштам. Да ме пуштиш? Не те лажам, да знаеш. Ама јас лесно ќе те најдам. Знам. Немој да ме лажеш. Еве, провери, чорбаџи. Ајде, со здравје. Ај. Абе, пријателе. А? Мене се ти ќе ми се чини оти подлажуваш. Подлажуваш. Не. Подлажуваш. Не, бре. Ај, кај чесна дума? Ај, чесна дума, не подлажуваш. Сакаш, верувај, сакаш, не верувај, така е. Така е, а? Е, како така? Значи, се ти ќе алтанот оп и се повратува во кесето, а? Е, се враќа, ами како? Слушај да ти кажам. А. Го гледаш ова на мене. Е. И се друго дома сум накупил за жената, за децата. Ко се вратив дома, отварам кесето, алтанот пак внатре. Оп, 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 внатре. Да. Како ќе го отвориш, така си го гледаш късметот свој, а? Алтанчето. И секој ден така. Јас ќе го потрошам, ќе изнакупам, врати се дома, отвори го кесето, алтанчето пак внатре и така ме турка късметот, ме турка се повеќе да работам, се повеќе да работам, да не седам. А? А, бре, чорбаџи. А? И така велиш ти, значи. Абе, не сакаше да работи. Ама, ко му се повалив дека ќе го колам, скокна и почна да работи, вели: „Нати го, нати го.“ А така, значи? Да. Од ко му се пофали ти, од тогаш почна да работи. Од тогаш, ами од кога, бе? До тогаш се напреку ми работеше. Се така, разбираш? Јас одам напред, работам една работа, тој ми ја расипуат работата. Тука била мајсторијата, значи. Тука, бе. Дете! Мокне! Дај уште по една за ова што ми го кажа. Уште по една. Ајде, дај му и на оној таму. Нека пивне и тој на, ајде. Од мене ова дума ја имаш. Ако не ти работи ксметот, налегни го и пофали му се дека ќе го колиш. Ајде, на здравје. Ајде. Ајде, на здравје.